Верниците од католичка вероисповед денеска го слават големиот празник Божик. По тој повод синоќа во католичката црква во Битола Пресвето Срце Исусово се одржа традиционалната полноќна миса на која се помолија за сите луѓе на светот да имаат добро здравје, успешна работа, мир и благосостојба во нивните срца, срдечност и помош за секого кого му е потребна, со чисти срца сите да даруваат и го дочекаа раѓањето на Синот Божји. Пораките се однесуваа на хуманоста, на подадената рака, на подготвената насмевка да се дарува секогаш на секому, да љубиме до бол, до бескрајност, до крстот. Велат, тоа е христијанство. Кон овие искрени желби се вклучи и битолскиот градоначалник Владимир Талески, кој на сите католички верници им го честита Божик. Им посака добро здравје, лесни мисли и успеси на секое поле од животот. Поглаварот на Римокатоличката црква, папата Бенедикт 16 во светот доцна синоќа, ги осуди сите кои сеат насилство и војни во светот. На полноќната миса која се одржа во Ватикан, тој рече дека слабо дека некое мало дете покажува пред претенциозните светски сили, сила својствена на Бог. Тој се помоли за вистинско братство и сили да се помогне на оние на кои им е потребно. Што се однесува пак на економски план? Иако во светска економска криза, американците годинава ќе означат исклучително добри резултати за божикната сезона за шопинг, со што Националната федерација за малопродажба во САД предвидува дека американците ќе потрошат 451,5 милиарди долари или 3,3% повеќе од лани.